Во студиото на Здраво Македонија по 9 часот се дружиме со професор доктор Мирослав Грчев, композиторот Николче Мицевски и Ивана Цветковиќ Стојчева, програмски координатор во хуманитарното здружение Мајка. Останете со нас до 11 часот. 9 часот и 11 минути. Ве поздравувам сите вас кои што подоцна се вклучувате на програмата на Канал 5. Со сите претходни се дружиме уште од 6:45 и верувам дека ќе станете со нас до самиот крај, бидејќи како што видовте во најавата имаме навистина интересни гости, уште поинтересни муабети и верувам дека ќе ви го задржиме вниманието. Ово утро ваши домакинки сме јас и Александра. Александра, официјално добро утро пред гледачите и пред камерите. Така, Цеца, ти благодарам. Добро утро за македонската јавност и верувам дека со оглед на тоа дека имаме одлични, значајни денови кои ќе ги одбележиме символично со нашите гости, ќе го задржиме во целост вашето внимание. Но како што е редот да се ги поздравиме уште еднаш во студија. Така е, виднаш до мене е композиторот Николче Мицевски. Добро утро и добре ни дојде после долго време во Здраво Македонија. Добро утро, добро ви најдов. Ви благодарам за поканата. Секогаш се чувствувам како дома, кога доаѓам тука, кога сум гостин, така да се надевам и денес ќе си поминеме убаво како и претходниот пат кој го бев. Да, јас само се надевам дека ќе имаме доволно време да зборуваме за сето она кое што го сработи од последното твое гостување во Здраво Македонија, но ќе дадеме срце. И да пропуштиме нешто, ќе следна емисија. Повторно ќе дојдеш, така. Виднаш до тебе ни е Ивана Цветковиќ Стојчева, која што е програмски координатор во хуманитарното здружение Мајка. Добро утро и добро ни дојдовте за прв пат во Канал 5 и Здраво Македонија. Добро утро, благодарам на поканата. Многу ми е драго што сум тука и што еве ќе споделам со вас дел од работата на моето здружение. Така е, 15 мај е денот на семејството, доколку не знаат нашите гледачи да им откриеме и токму тоа е поводот заради кој што сте ни денеска тука и малку повеќе ќе зборуваме за сите активности кои што ги имате во вашето здружение. И веднаш до вас ни е професор доктор Мирослав Грчев. Добро утро и за вас и добре ни дојдовте. Добро утро, добро најдов. 15 мај исто така и ден на македонското знаме, токму затоа сте ни овде, па ќе откриеме многу работи кои што можеби претходно никош не сте ги кажале. Ќе видиме дали ќе се сетам токму на тие што никогаш не биле обелоденати. Верувам дека ќе биде така, вака сте добро расположен, особено ние чест што ве имаме во Здраво Македонија. Ќе започнеме со прашањето, бидејќи денеска е денот на семејството, што за вас значи семејство? Да почнеме со тоа, па потоа ќе се префрлиме на знамето. Николче? Па, добро, за мене семејството е една од најважните работи во животот, една од најсветите би рекол. Фамилиарен човек сум, имам сопруга, имам две керки. Така да и најтесното и поширокото семејство навистина за мене значи нешто многу големо и нешто кое нели вреди човек вака да живее и да го ужива целото тоа време поминато со нив. Некако животот добива поинаква смисла кога човек е фамилиарен, нормално и индивидуално секој си има став околу целата таа работа, меѓутоа одлично искуство, како и за се друго. Одлично искуство, но вистина некако животот ми доби вистинска смисла, нова димензија, од како станав фамилиарен човек, особено родител, нели? Да. Поинакви се обврските, поинакви се сите тие пропратни секојдневни работи, така да навистина уживам и се надевам дека сум добар во улогата на сопруг и на татко. Да, од оваа страна професорот Грчев не е и татко, но и дедо. Професорот, да. Споделите ни вашата улога во семејството, улогата на семејството во вашиот живот низ кариерата. Како да ви кажам, да не биде општо место. Семејството е почетокот и крајот на животот и на смислата на живењето. Убаво кажам. Се е во него и се што правите во животот е за него. Така да, кога ќе дојдете на возраст да гледате внуци, ја имам една златна внукичка, за жал не е во Македонија, живее во Лондон, но од кога ќе се појави тоа, нели, трето колено, наеднаш се менуваат сите тие репери на микрокосмосот. Вела дека љубовта е поинтензивна. Да, таа станува централната звезда на созвездието на животот. Така да вон семејството, вон тој микрокосмос, човекот не може да го замисли својот макрокосмос. Само во релација
со семејството може да добијат смисла и некои други работи што надвор ги правиме. Толку колку што можам да смислам. Да. Одлично кажано. Да. Ивана? Прекрасно е ова што го кажавте, професоре. За мене лично семејството не е објект, туку е околина. Исполнета со љубов, со меѓусебна поддршка. Не секогаш сме во крвно сродство со луѓето кои сметаме за дел од нашето семејство. Едноставно тоа е нашето обкружување со кое што делиме се. И убаво, и добро, и лошо, и зло, што ви кажале ние. Таму ја добиваме поддршката што ни ја треба. Секогаш имаме поддршка од нашето семејство и мислам дека е едно од најважните нешта во животот. Апсолутно. Од таму тргнува се. Да, ќе зборуваме многу повеќе за себиството, како што кажав, и за сите активности кои што ги имате во вашето здружение, но да зборуваме и за македонското знаме малку. Го имаме тука на масата, ни го донесе колешката Александра, многу ти благодарам. Се надам дека сме прекрасни Секој ово утро. македонец треба да има во својот дом македонско знаме. Имате ли македонско знаме во домот? Што за вас значи македонското знаме, еве професоре, како креатор далечната 95-та на македонското знаме, што за вас значи истото? Јас имам интимни сеќавања за времето кога во едни специфични околности, напнати, 95-та во секој поглед неизвестни, бевме тогаш уште во првите чекори од меѓународно признавање, имавме обструкции, имавме блокади и се вршеа преговори во кои што требаше нешто да се даде за да нешто се добие, нели, како и во сите преговори. И знамето беше, претходното знаме на Република Македонија беше тогаш проблем. Во кон крајот на преговорите стана јасно дека мора да се најде ново решение за знаме и тоа беше една акција на владата која се изведуваше во дискреција. Владата ми се обрати мене и јас направив, имаше многу малце време. Мислам, вкупно месец дена дека можеше да се прави, затоа што во текот на студијата, на барањето и на мотив и на предсе на дизајнерско решение, требаше да се водат паралелно во рамките на владата, парламентот, значи тие неколку истакнати групи на политичари и на одговорни лица и институции, да се води еден вид на тоа е сензитивен процес. Како игра е, нели? Тука партнерите се вртат и идат напред-назад, затоа што е потребно да се дојде до консензус во секој случај. Така да, нели, секој има своја лична приказна со овие општи идентификациони инсигнии, а сега човек треба да се врзува за некакви знаци. Јас ги нарекувам знаци. Тоа се практично точки, репери за кои што се закачува идентитетот. И тие се од сите сфери, човек ги меморира, делови од детството, ликови на родители, тоа се све идентификациони репери. Да. Нормално, како што спомнавме малку преска, најважниот репер е идентификационен на семејството. Да. Таму сме вкоренети. И потоа се шири тој. Тоа е цел еден пейсаж на идентификација. Така. Па знаеме да го наречеме татковина. И една точка која треба така и во имагинацијата и во најаве да се виори на тој пейсаж е и знамето. Така. Преубава символика се ставиле што централно го имаме сонцето на Македонија, така да навистина секоја чест за креацијата, подоцна ќе ги видиме и цртежите, но да ги прашаме и останатите гости. Да, Николче, во твојата богата музичка кариера Често пати го веат знамето на Македонија. Какво е чувството кога ќе се види македонското знаме надвор од нашите граници?
почитување на знамето и останатите државни символи или грбот и химната, значи почитување на нашата држава, на Македонија, на нашиот идентитет. Да. И секој кој живее во оваа држава, секој граѓанин треба да е горд и да го почитува тоа. Се надевам дека е така и навистина се сметам за вака среќен човек кој живее и сум македонец и ги имаме сите тие богатства, историја, фолклор, музика и така натаму кои треба сите да бидеме гордени на тоа. Особено во музиката, затоа што како музичар настапувам не само во земјава, туку и надвор. И навистина е гордост кога ја представуваш македонската музика, без разлика дали не слушаат македонци или од други националности. Навистина сите имаат почит кон нашиот фолклор, кон нашата музика воопшто, кон сите тие наши историски личности. И особено во странство некако и тие знамето е посебно гордост име кога ќе го извадат, кога ќе го веат и кога ќе пеат македонски песни. Навистина јас уживам секогаш и така секогаш ќе биде. Да. Ивана, какво чувство ви се раѓа вас кога ќе го видите македонското знаме? Чувство на гордост, да се биде горда сум што сум македонка. Тоа е едноставно символот, сонцето, сите велат дека ние сме земјата каде што сонцето е најтопло, најсилно свети и секогаш имаме дури во канцеларија македонско знаме, па и дома за сите празници се подразбира, свадби, традиционално знамето се вее. Да. Николче, кога сме на тема Македонија, Македонија во срцете носиме е проект кој што навистина ги освои срцата на сите македонци и во Македонија и надвор од тука. Се круниса со златна бувамара на популарноста, тоа беше минатата година, сега веќе се подготвува и втор дел. Од идеја до реализација. Кажи ни го процесот, како сте, колку си денес горд на сето тоа кое што многу го македонски направи. стари песни, препеани, кои што добија нов призвук и можеби некој од младите за прв пат ги слушна. Апсолутно, да. Последните 10 години некако тоа ме привлекува и не само по моја вина, него и луѓето кои ме ангажираат да го правам тоа. Направивте, да, имам зборови оживување на стари песни, особено со проектот на Next Time албумот. Стари наши песни кои значат историја и традиција ги направи во ново руво. Се со цел да ги доближиме до помладата генерација. Нормално и повозрастната, меѓутоа да кажеме дека ги знаат тие оригинални изглед, меѓутоа помалите треба нешто да направиш во денешно време за да ги заинтересира да ги слушаат. Навистина успешни се тие проекти. Македонија во срце исто така проект каде што обработивме 12-13 и стари и ново компонирани песни, познати наши песни кои значат многу за нашата музичка историја воопшто, со 12 наши познати пејачи. Идејата си беше и продуценти се скендеровски продукција на целата работа. Јас сум ангажиран и го направив комплетно музичкиот дел, како музички продуцент и аранжер. Буба Мара е супер, вака е едно така признание од една од нашиот најдобри, можеби единствена манифестација, меѓутоа концертот кој се случи во декември во Македонска филхармонија за мене значи вака нешто големо, затоа што направив оркестрација за симфониски оркестар на сите тие теми и го изведивме тоа во живо, навистина едно уживање. Сите кои беа и тие кои го гледаа после тоа на телевизија. Сметам за еден успешен проект, затоа што неколку песни кои, да кажеме, беа подзаборавени, веќе се пеат, особено кај помладата публика, кога ги гледам на настапи и ги пеат малечки дечина од 5-6-7 години, пеат стари македонски песни, што пак ќе речем, во денешно време е малку тешко, меѓутоа не е невозможно, ако успееш да се доближиш до нив. Секогаш постои начин. Така, секогаш постои начин. Сега работам втор дел од тоа, работиме, нема многу да откриваме, за брзо време треба да го промовираме со тоа, ќе има нови песни,
некои нови изведувачи, така да продолжуваме во исто темпо во тој Како дел. до сега. Да. Професоре, колку вие слушате македонска музика? Толку колку што слушам воопшто. Малку или многу? Малку. Многу помалку од колку што би требало. Многу помалку од колку што би морало. Порано бе врзан за музика која работев, меѓутоа не знам по кој основ ме од моите апарати што ми произведуваат музика се издвоив и во работата на еден одреден начин занемев, се осамив. Така да сега слушам многу помалку музика од колку што би било тоа здраво. Колку што треба, да, како што реков. И за мојот дух и за моето тело, особено за моето годиште. Може би после оваа емисија нешто ќе се промени? Не, професоре, не сте толку возрастни. Не сте толку. Иако ги уживате најубавите години, јас велам третото доба или пензионирањето, веќе 2 години сте во пензија, да ве присетиме и да ве навратиме на нас за да се сетите на младите кога бевте професор и дел од еден од најдобрите универзитети во Македонија. Што за младите значат символите, традицијата и колку ви се обраќа како креатор на македонското знаме за тие кога креира одредени работи важни за општеството, кога се остава одреден печат? Па не го афирмирав јас тој дел од моето професионално CV, графичкиот дизајн, не го мешав затоа што јас покривав на факултет една голема област од Важехте за строг архитектурата. Па, тоа ми е комплимент. Затоа што тие што не сериозно го сваќаат или се лефтерни во својот однос кон материјата и кон студентите, не оставаат трага. Не е проблемот трагата да биде лична, да студентите се сеќаваат на мене. Трагата треба да биде онаа порака која што професорот треба да им ја пренесе. Пораката за знаењето за струката. Така да, професор кој што не е строг и сериозен во однос на материјата што ја предава, не верувам дека може да изведе да го изведе преносот кој е најважен. Мораат да ве сватат сериозно за да отворат младите, за да отворат прозор. Вие не можете никому ништо да соопштите ако тој не отвори Прозорец за да го слушне истото. Да. Убава метафора во споделувањето. Да, Ивана, може да продолжиме со вас. На кој начин Сдруженијето Мајка ќе го одбележи денот на семејството? Денеска Сдруженијето Мајка има една онлайн кампања. На нашите социјални мрежи имаме подготвено кампања каде што ќе имаме пораки, се споделуваат пораки за семејството, позитивни мисли, фотографии и слично. Добро, какви се други активности имате во вашето здружение? Која ви е целната група, со кој работите? И да потенцираме дека сте од Куманово. Да. Да. Ние сме локална организација која работи и делува локално. Скоро и почнавме и со делување на регионално ниво. Работиме, нашата таргет група се жените од руралните средини и приградските населби. Како граѓанско здружение, нашата работа е да ја одржуваме демократијата, демократското општество. Сега кај нас специфично е тоа што жените, особено руралните жени, па и сите граѓани, не се чувствуваат сигурни, ниту пак имаат многу доверба во институциите каде што треба да се обратат. Ние сме оној линк кој што им помага. Мостот, да. Мостот, ветер во грб за да потурнеме граѓанско учество во креирање на политики на локално ниво, особено женското граѓанско учество. Колку имате поддршка од институциите? Можам да кажам дека сме дури двигатели на промени, бидејќи кога отпочнавме со работа, не беше толку често жените, особено од руралните средини, да одат во локалните институции, единиците на локалната самоуправа. Па дури пред 3 години, за прв пат организирано, група на жени од рурални средини стапна во општина и застапува за своите потреби. Тоа беше еден
наш голем успех на кој што посебно сме горди како организација. Да, што ви е акцент во моментов, на што работите? Во моментов имаме изградено неформални женски групи, така наречени женски кружоци, кои досега се имаат стекнато со вештини за застапување на локално ниво. Сега одиме еден чекор напред. Во неколку годишен проект веќе одиме и стапуваме кон национално застапување. Проектот се вика "Жените го преземаат водството во локалните заедници" и е на национално ниво. Заедно со нашите партнери Квина тил Квина, фондацијата и Акција Сдруженска, која што е финансиран од Европската унија и кофинансиран од Шведска. Така да за прв пат наши жени од рурални средини ќе ги одведеме на застапување на национално ниво. Да, секоја чест на вистина посакувам многу успешен проект. Благодарам. И многу други се разбира, не само овој. Николче, кога го договаравме гостувањето, односно долго време се договараме да ни дојдеш, ти си постојано некаде. Не можам веќе да пофатам каде се беше. Прашањето ми е токму тоа, на кои се турнеи беше, со кои се отиде освен со Next Time? Каде настапи? Не, така се погоди овој период, иначе не шетам толку. Сме се сретнале во Инаку студио. дома сум во студио. Во основа дома Шаршо викаат во Битола. Значи главно по дома или во студио. Да. Две турнеи се врзаја, на неколку делови беа турнеите, затоа таков печаток, пошто беа во Германија сега и одевме, па се враќавме за да не седиме таму. Да. И во основа по 6-7 концерти имавме прво со Каролина. Значи викенд одевме, се враќавме, па тука работиш, па пак се враќаш. И сега со Next Time, утре баш заминувам, имаме уште 2 концерти утре и Така го задутре. темпиравме денот денеска. Да. И после тоа уште еднаш во јуни со Каролина имам уште еден концерт таму. Пак ќе речам, така се погоди овој период. Минатата година бевме во Австралија и предминатата со Next Time исто. Пак ќе кажам, како на почеток, прекрасно е чувството кога музицираш пред нашите кои живеат во странство, некако поинаку, уште поемотивно го доживуваат целото тоа. Кога си далеко од дома, сакаш да си дома. Да, и за нив е некако, особено во Австралија, кои се така подалеку, а и овие од Германија некако често си доаѓаат, не се толку. Тие во Австралија ги гледам, некако го чествуваат сето тоа како празник име, кога ќе се соберат, кога ќе се видат, не знам, 1000 луѓе во салата и заедно ја слават македонската музика. И навистина сите се и прекрасни домаќини и организацијски, навистина уживаме кога патуваме. Да. Работиш со многу имиња во моментов, Next Time, Каролина, Бојана. Што спремате? Многу албуми се подготвуваат во исто време, јас не знам тоа како се постигнува, како изгледа добра реално. организација на време, добра организација и концентрација. Да. Да, неколку материјали во моментот работам покрај проектот што го спомнавме. Работам на албум со инструментална музика со дуо со Дамјан Печиновски, мој Така е. близок пријател и соработник, да. со кој веќе имаме снимано неколку. Ни требаат ствари. врски за да го викнеме Дамјан во студио, малку не ни доаѓа. Ќе пробам да го уверам, малку е тежок за уведување за на телевизија, ама еве, ветувам дека ќе дадам може, Јавно еве го покануваме. Има неколку други такви соработки кои летово ќе излезат песните кои ги работиме албум и со Бојана. Некои се држат во тајност, има исто така. Па немаме ексклузива, сега тоа зависи од кога сакаат да го објават. Да. Работам исто на мојот втор дел, односно втор албум со инструментална музика, Нова ера ќе биде втор дел. Нова ера 2. Нова ера 2, да. Кој што треба да биде готов во февруари некаде. Во февруари така планирам за да има промотивни концерти како што беа за првиот албум. Колку време се подготвува еден албум? Една година? Некојаш и 2, зависи. Да? Да, зависи што правиш. Јас првиот албум пак година и пол-2, затоа што пуштав еден сингл, па друг сингл, па спот и сето тоа се треба време, по неколку месеци да го спремиш, да дадеш малце простор тоа да оживе, да не бидат сите тие наеднаш, нели, кога вадиш музика еден албум наеднаш, е малку тешко, затоа се вади сингл по сингл, барем јас така одлучив. Така и сега ќе биде, ќе има еден, се даде два печат спотови, на секој проект. Да има доволно време публиката тоа го вака перцепира како е. Така да
Генерално работно лето ќе биде, работна Имаме година. многу новини за кои што ќе сме тука да ги и споделуваме. концерти. Така. Но Ивана, и кај вас има секогаш што да се сподели. Вие сте меѓу првите, можеби единствени советувалишта кои направивте советувалишта за родово базирано насилство за деца и жени, каде што можат да ви се обратат. Па зашто станува збор? Да, тоа е прво во Куманово и единствено во североисточниот плански регион. Советувалиште за жени и деца жртви на семејно и родово базирано насилство. Советувалиштето беше воспоставено во 2022 со финансиска помош од UNDP и Општина Куманово и се уште е функционално. Во самото советувалиште Колку ви се обраќаат? Колку се охрабруваат да ви се обратат? на почетокот имавме солидна бројка, но како што минува времето се повеќе и повеќе има заинтересирани жени и деца за жал. Од една страна е добро што бараат помош. Советувалиштето им нуди поддршка од социјален работник во исполнување на своите права, придружба до институции, правен совет и најголема заинтересираност има за психолошкото советување. Секако има и кариерно советување и меки вештини, но најголем интерес има за психолошкото советување и заздравување при излегување од насилна средина. Постои ли телефонски број или еве каде може на сите кои што не гледаат, а се токму од овој регион да ви се обратат за да го побараат ова како услуга и како можност која што го нудите? Да, имаме телефонски број за контакт и може слободно да не побараат на официјалните мрежи, да, Хуманитарно здружение Мајка. Советувалиштето се вика Комфорт зона за жени, така гласи имејлот comfortzonazajeni@gmail.com и телефонскиот број кој што е достапен за секој работен ден може да не побараат. Дел од жените дури и избираат да бидат анонимни. Значи, информациите се доверливи, тоа не излегува никаде во јавност, нема никаква табла на објектот, никој нема да знае каде одат, со што се соочува, тоа е навистина. Довербата и комфорот кој што го создавате, верувам дека е најбитен. Приоритет број 1. Така. Така. Професоре, ќе продолжиме со вас. Каков однос имаат младите кон символите, традицијата и историјата? Право да ви кажам, не ми е познато. Не сум правил анкета. Немам некој широк увид. Но вашето чувство? За да можам Не мора да статистички направам податоци. некаков став кој што би бил во било кое рамниште релевантен. Навистина не ми е познато. Вака, гледајќи некакви собирања или манифестации, знамето се вее, значи тоа е тука. Да. Особено Сега- на спортски утакмици. Да, се разбира. Сега, нормално, се вее и она предходното, популарно наречено со мотивот на звездата од Кутлеш. И тоа прави една, како да речем, не само политички проблем, прави и идентитетски, визуелен проблем, затоа што вообичаено е националното знаме да е едно. Да. Кога се две, односно едно е званично, меѓутоа кога се веат две или три, тоа е показател, симптом, како ранички на кожата. Тоа е симптом на некоја тешка длабока болест на организмот. Значи, нацијата има проблем ако има повеќе идентификации, значи дека е издробена на фракции, на луѓе кои што не се идентифицираат со истите инсигни. Да, многу стручно објаснив. Може ли малку повеќе да зборуваме за тоа што ви инспирираше пред дизајнот на македонското знаме и како денес 3 децени подоцна ги коментирате боите и формите? Гледате, кога дојде тој задаток, кога се постави пред мене, јас бев во непосреден контакт со нарачател. Во име на владата, така да речеме, уметнички директор беше министерот Фрчковски. Во тоа време министер за внатрешни работи. Имавте налог. Со изразена визуелна и уметничка култура и вокација,
тој презема во име на владата да е како нарачател, директор, уметнички, нели? Демек продуцент, како му доаѓа. Да ги споиме сите професии кои што ги имаме на трпезава, добро. Така да, пред да се почне да се работи, дали е тоа знаме или е идентификацијски знак од друг вид, или е тоа градба, зграда, куќа, конечно, дел од град или било каков друг инженериски проект, основно е да се постават тие темелни, тие се нарекуваат програмски барања. Значи, темелите, точките кои што ќе бидат фиксирани уште во стартот и тие нема да бидат подведени под прашање, туку само нивната интерпретација, визуелна комбинација, така наречениот дизајн. Дизајнот е прашање на дизајнерот. Меѓутоа, она што дизајнира, тоа секојаш мора да биде прашање воедно и на некаков си претходен договор или нарачка, нели? Ова е исто како кога порачуваат музика. Песна. Апсолутно. Апсолутно. Истото е. Имаме точки одредени кои ги задржуваме, другото е нели момент на инспирација и на креација. И во тие темели имаше некои негативни, така наречени негативни дефиниции и неколку позитивни што ние самите ги одредивме. Негативната беше дека новото знаме не смее да наликува на тоа што сега се уште се вее, нели, незванично знамето со звездата од Кутлеш, затоа што на Република Грција токму тој символ и беше трн во око, затоа што го сметаше за нивно културно наследство. И, нели, другото е познато. Многу историски прашања за кои што може би ета не е ни време ни место да ги коментираме, убавите. Од оние позитивните, така? Во старт беше одлучено да знамето го задржи истиот основен, основна комбинација на бои, значи да биде црвена, и на неа апликацијата да биде жолта, златно-жолта, и апликацијата, односно мотивот, да биде сонце. Тоа беа фиксови. Она што требаше да се пронајде е каква ќе биде стилската, геометриската, дизајнерската интерпретација на сонцето и целата комбинација натре. Значи, тоа беше непознаница, задача, а ова беа фиксови. Така, потоа низ еден графички црташ ова детално ќе ни го споделите, но пред самиот крај на една минута, пред крај на овој дел, како гледате на Скопје и Македонија од вашата професионална вокација, на целата промена на градот кој што ни ја трпи? Па, промената, за жал, е промена на лошо. Скопје во мојата младост беше силиконска долина на урбанизмот и архитектурата. Цел свет, после земјотресот, доаѓаше во Скопје, славни архитекти, урбанисти го правеа новото Скопје, после земјотресно, сега е тоа старо. И јас израснав практично и се оформив, запишав архитектура, станав и професор на архитектонски факултет со идеја дека имам специјална привилегија да бидам во град кој што ја искористи трагедијата на една природна катастрофа, ја искористи за најнапредниот, во секој поглед авангардниот пат на развивање и на архитектонската мисла и на урбанистичката концепција. За да на веќе зрела возраст, да ја наречеме така, еуфемистички, на зрела возраст да доживеам да градот
го живее тоа што го живее денес? Почне да грде да некои генерации или луѓе тој модернизам го сметаат за нешто грдо и се трудат да го замачкаат. А го замачкуваат со нешто многу погрдо од она што го сокрива. Се разбира. Мораме да направиме кратка пауза за реклами, да се освежиме малку со производите од нашите пријатели од Стокомак. Веднаш потоа се враќаме во студиото.